За непол месец заврши реконструкцијата на кровот на спортската сала на Општинското основно училиште „Ванчо Прке“ во Штип. Со поставување на новата кровна конструкција и промена на прозорите, се надминаа проблемите, а учениците во второто полугодие ќе имаат подобри услови за спортување. Освен кровот за комплетно нов лик на спортската сала, следен проект е менување на стариот под со нова гумена подлога, најави директорката Ничева. За промена на кровната конструкција се потрошени 1 050 000 денари, значи средства кои се обезбедени од страна на Општина Штип. За во иднина, за во тековната 2017 година, планираме промена на подот во спортската сала, се разбира во соработка со Општина Штип и со тој проект ќе направиме едно заокружување на целокупна реконструкција на спортската сала. Со претходните градежни интервенции на училишната зграда, освен подобрени услови, се зголеми енергетската ефикасност, а со тоа се намалија сметките за електрична енергија и нафта. Следуваше промена на прозорци, подови, врати. Понатаму имавме реконструкција на прозорците во спортската сала, имавме изградба на спортски терени во подрачните училишта во село Селце и во село Лакавица. Само дел од овие проекти се финансирани од Министерството за образование, а за сите останати финансиските средства се обезбедени од буџетот на Општина Штип, во кој влегува и реконструкцијата на спортското игралиште во дворот на централната зграда на Основното училиште „Ванчо Прке“.